Главниот град на Чешка, Прага, е познат по многу работи, како што се астролошкиот часовник, пивото или Карловиот мост. Но дали знаевте дека во градот што лежи на реката Волтава има и интересен тунел од книги? Јасно е дека ретко кој би ја вклучил посетата на градската библиотека во списокот на задолжителни работи за посета. Но верувајте дека тоа воопшто не е лоша идеја. Овој тунел се нарекува идиом или колона на знаењето и постои од 1998 година. Содржи 8000 книги и е дело на словачкиот уметник Матеј Крен. Сите тие книги се или донирани или спасени од депониите. Дупката во форма на солза е висока повеќе од 2 метри во внатрешноста на столбот и таванот и основата се пресликуваат со цел да се зголеми чувството за бесконечен простор. Кога ќе влезете во тунелот, се добива впечаток дека просторот е бесконечен. Чудно, никогаш не е откриено што го држи спојувањето на книгите. Но оригиналниот идиом се појавил во 1995 година во Сао Паоло во Бразил. Градчето полињаноа Амаре сместено на јужното италијанско крајбрежје на Јадранското море, го зеде приматот на најгостопримлива дестинација за 2023 година. Ова бајковито градче се наоѓа над кристално чистото Јадранско море, а познато е по прекрасните плажи и белите кукички. Оваа италијанска дестинација во последниве години била и домакин на познатото светско скокање од карпи, каде скокачите од карпа изведуваат неверојатни акробации во висина поголема од 20 метри. Уште едно култно место од овој град е и ресторанот сместен во Морска пештера. Но најпознатиот извозен производ на ова градче е легендата Доменико Модуњо, кој што напишал и отпеал многу класични песни, од кои највпечатлива е песната Воларе, која е една од најпознатите песни во светот. Трендовите доаѓаат и си одат, но малку парчиња го издржуваат тестот на времето, како што е познатата чанта Джеки на италијанскиот бренд Гучи. Креирана во 50-тите години од минатиот век и инспирирана од Джеки Оназис Кенеди. Овој модел на чанта е едно од култните парчиња на ексклузивниот моден бренд од Италија. Преименувана во чест на поранешната прва дама на САД, која честопати ја носеше во текот на 70-тите години на минатиот век. Елегантната чанта во форма на полумесечина имаше сосема друго име кога за првпат влезе во нејзиниот плакар. Првично наречена G1244 по излегувањето во 1961. година. Гучија преименува во чест на тогашната модна икона, која многу често се фотографираше со чантата. Во 2020 година, Алесандро Микеле реши да ја оживее чантата. Поранешниот креативен директор повторно го представи класичниот модел во мини опција со прекрасни бои и разни материјали на ревијата на Гучи во Милано во есента 2020 година. Денес, познатата чанта доживува уште едно заживување – Достапна е во три големини, мини, мала и средна, доаѓа и со подол кремен за преку рамо, во кожа или синџир, кој може да се одстрани во зависност од тоа како сакате да ја носите. Но цената, таа е малку пресолена за нашиот стандард и се движи од 2400 до неверојатни 31.000 долари. Седењето на мраз е надпреварувачка активност во шведскиот град Вилхемина, а се организира секоја година во февруари за време на манифестацијата Вилхемина зимски викенд. Добро облечените надпреварувачи прво се качуваат на столбови од мраз, односно на трон висок околу 2,5 метри и седат на него до 51 час за да победат. На секој неколку часа смеат да слезат на околу 10 на минути за да одат до тоалет. Правилата за надпреварувањето велат дека тие не само што во текот на предизвикот мора да ги трпат ниските температури, кои во февруари во Шведска знаат да се спуштат и до минус 20 степени Целзиусови. Туку и не смеат да гледаат во своите паметни телефони и слични електронски уреди. Најтешкиот дел за надпреварувачите е кога ќе настапи ноќта, а на ќе почнат да им се затвораат очите. Оние кои сакаат да победат, се трудат да не заспијат, за случајно да не се лизнат од замрзнатиот трон и да бидат дисквалификувани од надпреварот. Победува тој што ќе остане да седи на замрзнатиот трон до 51 час и освојува 35.000 шведски круни или односно околу 3145 евра.